Пратеничките групи на ВМРО, ДПМН, Алијанса за албанците, Алтернатива и Левица се изјаснија дека нема да гласаат за изборот на Талат Џафери за собраниски спикер. Вчера се натегаа и внатрешната несогласност во ДУИ. Вчера оневозможи одржување на седницата. Денеска се собраа 62 потписи и се отвори истата. Расправата трае, според информациите од нашата екипа на терен во собрание, е и пред крај. Докаде е работата во моментот, го прашувам колегата Градимир Марковски, тој ја следи, како што реков, седницата, и веднаш на почетокот сакам исто така да го прашам Градимир, дали и кога би се закажала веќе следна седница за гласање на новата влада, градо повели? Искра, продолжението на конститутивната седница на која што Талат Џафери официјално треба да биде реизбран за председател на собранието е пред самиот крај. Колку што можев да забележам пред ова вклучување, Џафери веќе не е на председавачкото место на оваа седница, туку неговото место го зазема Горан Мисовски, а најавена е изјава на Џафери во Кристалната сала по неговиот реизбор за собраниски спикер. Пред ова вклучување беа најавени уште тројца пратеници за говор, пошто ќе се премине на гласање. Иницијативата за реизбор на Џафери знаеме дека е поднесена од 62 пратеници од новата владеачка коалиција, кој што смета дека Талат Џафери треба повторно да го заземе спикерското столче во собранието. Дискусиите во периодот кој што измина од почетокот на денешната седница до сега изобилува со критики од страна на опозицијата за досегашното владење на Социјалдемократскиот сојуз и на ДУИ, подсетување на она што токму оние кои што го предложија Џафери за председател го збореа за ДУИ и за него во предизборието, оквалификувањето како партија на криминални структури која што треба да замине во опозиција и сега токму истите го предлага Џафери повторно да биде избран за председател на собранието. Честопати дискусиите се оддалечува од темата и не беше Талат Џафери тема на дискусија, туку можеби наликува и на она што ќе следи во следните денови, односно дискусиите и гласањето за избор на новата влада. За оваа седница се уште нема информации кога ќе биде закажана. Од главните забелешки на опозицијата на адреса на Талат Џафери е носењето на закони во брза постапка во минатиот собраниски состав и злоупотребата на европското знаменце за закони за кои што немало потреба. Опозицијата и ВМРО, ДПМН и Алијанса за албанците и Алтернатива нема да го поддржат Талат Џафери за председател на собранието, а од Алијанса најавија и напуштање на седницата во времето кога ќе се гласа за избор на председател на собранието. Во дискусиите пред паузата, пред 16 часот, опозицијата ВМРО, ДПМН и Антонио Милошовски и Александар Николовски истакна токму она што го говорев, дека токму оние кои што најмногу го критикуваат ДУИ и Талат Џафери, токму тие и го предлагаат за председател на собранието. Николовски и предвиде краток мандат на идната влада, која што ќе има само 62 пратеници, и рече дека таа нема да биде урната овдека во собранието, туку со демонстрации на улица. На ова возврати Костадин Костадинов од СДСМ, кој што на ВМРО, ДПМН му предвиде уште 4 години во опозиција. Имаме подготвено дел од изјавите од Николовски и Костадинов, предлагам да ги погледнеме. За жал, мислам дека мнозинството кое што се потпиша на оваа кандидатура денес го губи образот. Затоа што едните во кампањата зборуваа дека ќе прават друг вид на коалиција доколку победат, мислам на СДСМ и нивните коалициони партнери, и дека ќе го пуштат ДУИ во опозиција, а вторите зборуваа дека ќе направат коалиција единствено само и доколку добијат свој кандидат за премиер, односно за председател на владата. И едните и другите на тој начин добиваа гласови. Денес и едните и другите гледаат дека биле излажани, со што целосно се губи легитимитетот на овој парламентарен состав, односно на мнозинството во овој парламентарен состав. Ова ќе е влада со најкраток мандат во историјата на нашата држава,
затоа што луѓето, граѓаните не се ни глупави ни наивни, гледаат и знаат што се случува и таа влада нема биде соборена овдека, нити во оваа сала, нити во салата долу на приземја. Таа влада ќе биде соборена на улица, едни големи, масовни демонстрации, кои што ќе бидат демонстрација на незадоволството на народот кој што беше излажан на овие избори. Не знам зошто таа нервоза кај колегите од ВМРО ДПМН. Веројатно не можат да се соочат со фактот дека не 4, може би 8 години ќе за жал бидете опозиција. Не заради нешто друго, туку заради тоа што немате единствен став по најкрупните прашања национални за оваа наша држава. Се борите против Северна Македонија, ама парите од Северна не ви сметаат. Се надам дека ќе имаме прилика и на други седници, верувам и на седницата која ќе биде на дневен ред буџетот, да зборуваме за можите од патиштата кои што сте ги земали, да зборуваме за криминалот од кој бегате. Тоа беа дискусиите на Николовски и Костадинов од пред паузата. Во тој период говореше и Димитар Апасиев, лидерот на Левица, кој што Талат Џафери го спореди со Че Гевара и му порача дека од герила директно влегол во институциите, но му призна дека имал подобри правни советници од председателот Пендаровски, бидејќи одлучил собранието да не биде конституирано пред да биде избран собрани и спикер, односно конститутивната седница да не заврши пред тоа. Идејата, односно предлогот за Талат Џафери да биде реизбран за председател на собранието ја образложи Изет Меджити од ДУИ, кој што истакна дека Талат Џафери бил најуспешниот председател на законодавниот дом. Алфа во паузата имаше прилика да поразговара и со Изет Меджити, кој што се споменуваше и како најпроблематичен од пратениците на ДУИ и во однос на евентуалното гласање за новата влада. Во разговорот Меджити ни рече дека е оптимист за тоа дека владата сепак ќе биде избрана. Знаеме за оние конфликти во ДУИ помеѓу крилата во Сарајево Чаир, односно револтот поради кандидирањето на Артан Груби и на Бујар Османи за вице-премиер. Значи Изет Меджити е оптимист дека и владата ќе биде избрана. Искра за сега толку до што можам да го забележам, се уште не е дојдено до гласање за Талат Џафери. Се очекува наскоро тоа да се случи, има поддршка од 62 или евентуално 61 пратењаки, имајќи го ставот и на Мухамед Зекири дека Џафери не заслужува да биде реизбран за собраниски спикер. Останува да видиме што ќе се случува и потоа ќе имаме изјавата на Џафери во кристалната сала во собранието со повеќе детали во следното информативно издание. Ако имаш некое дополнително прашање, повели. Градот одговори се она кое што интересира гледачите и да остануваш таму, а деталите, односно се вкупниот прилог го гледаме во вестите во 22.